Здраво, здраво. Еден ден, еден татко решил да го однесе својот син на едно специјално патување, за да види колку различно живеат луѓето. И така, поминале една вечер во едно семејство кое што живеело многу скромно. Па на враќање накај дома, откако се спогувале, таткото решил да го праша синот како поминале, што му се допаднало и што забележал. На што синот, подзамислено, одговорил: „Па, татко, ние имаме едно куче, те имаат четири. Ние имаме голем базен кој завршува со оградата, тие го имаат езерото кое што нема крај. Ние имаме увезени ламби, тие ги имаат ѕвездите.“ На што и таткото се замисли. Како ги боиме работите? Какво значење им даваме? Која е перцептивната позиција? И кој е во право? Чао, чао.